хорски настапи, музички точки и рецитали. Со разновидни активности, коледжот Јахја Кемал го одбележа својот патронен празник во Центарот за култура и Јоантески смок во Тетово. Присутните во преполната сала уживаа во многобројните настапи на учениците. Сето она што тие го изработиле во текот на учебната година беше изложено и на штандовите на сајмот на култура кој учениците го подготвиле. Коледжот Јахја Кемал во Боговиње Тетовско постои веќе 3 години и бележи успеси на меѓународни и државни надпревари. Со модерните образовни услови кои ги нуди, успева во остварувањето на својата мисија, пренесување на универзалните знаења, градење мостови на пријателство и поврзување на различните култури. Со тоа секоја година привлекува се поголем број на ученици. Денеска го прославуваме патронатот на коледжот Јахја Кемал. Преку песни, ора и фолклор на три јазици го прикажуваме сето она што нашите ученици го сработија. Коледжот успешно функционира веќе трета година. Годинава се пополнети 175 места, што е 75% од целокупниот капацитет. Најзадоволни сме до сега од бројката на пријавени ученици, како и од заинтересираноста на учениците за во јуниор школата која функционира една година. Веруваме дека и понатаму ќе продолжиме да редиме успеси. Коледжот Јахја Кемал во Боговиње Тетовско е основан во 2011 година. Наставата трае во текот на целиот ден со предавање на 4 јазици: англиски, македонски, турски и албански. Учениците се запишуваат по пат на приемен испит, кој се организира секоја година на почетокот на месец мај во сите поголеми населени места во Република Македонија. Денес коледжот Јахја Кемал го носи приматот на прво и најголемо приватно училиште во Република Македонија.